сакам најпрви да ги поздравам повозрастните членови на пливачките клубови во Струга и на ватерполо клубот во Струга, кои за последен пат овде играле ватерполо и пливале пред 24 години. И од неколку присутни тука кога влегував, слушнав иста реченица, тоа е никој не верувавме дека базенот после 22 години повторно ќе биде направен и ставен во функција. И им одговорив, ако се работи, тогаш нема недостижна цел. И затоа, почитувани стружанки, почитуван директор, почитувани директори во ЕСАМА, директор на Агенцијата за спорт и млади Мојсовски, кој доаѓа од овој град, почитуван пратеник и иден председател на Собранието Јован Митревски, почитувани медиуми, сакам да се заблагодарам на честа што ми ја направивте јас да говорам прв на отварањето на овој преубав објект и да ви кажам дека навистина ми е драго што денес сум тука во Струга, особено за ваков убав настан, кој пред се е од интерес на граѓаните на Струга, меѓутоа и на сите други кои ќе ги користат услугите на овој прекрасен објект. По цели 20 години го враќаме повторно она што им припаѓа на Струга и на стружани, затворениот пливачки базен, спомен на многу генерации, кој денеска и официјално се пушта во употреба. Со буџетски средства во износ од 99 милиони денари или 1,6 милиони евра, од корен целосно го реконструиравме затворениот пливачки базен во Струга, кој беше оставен на завод на времето. Сите имавме можност да ја видиме видео презентацијата како изгледаше овој објект до пред само известно време, а како изгледа денес еден преубав, еден од поубавите базени во целата држава. Овој базен сега има модерен изглед и повторно ќе биде гордост на Струга и гордост на сите спортисти и љубители на пливањето. Затворениот пливачки базен е целосно реконструиран како дел од проектот на Агенцијата за спорт и млади, изградба на 14 пливачки базени во Република Северна Македонија. Комплетно е реконструирано базенското корито, машинскиот дел, електричната инсталација на делот од соблекувалните, фасадниот дел и покривот, а дограден е и мал помошен базен. Како и во сите други сфери вложуваме во спортските објекти, меѓу нив и во базените. Во следниот период нови 6 општини ќе добијат затворени пливачки базени. Во тек е изградбата на базените во општините Ѓорче Петров, Кисела вода, Кичево, Битола, Карпош и Штип, чија што изградба треба да заврши во текот на 2024 година. Во наредните 2 години базени ќе добијат и градовите Струмица и Кавадарци, додека новиот базен во Тетово е завршен и предаден на општината. Вредноста на базените поединечно изнесува околу 48 милиони денари или над 780.000 евра. Покрај овие базени, Агенцијата за спорт и млади го гради и затворениот пливачки базен во Охрид со вредност од 300 милиони денари или над 4,8 милиони евра. Со тоа вкупната вредност за изградба на затворените базени во целата држава изнесува близу 12 милиони евра. Затворените пливачки базени ќе бидат можност за развој на професионалното и на рекреативното пливање, а во насока на негување на спортскиот дух. Инвестициите во спортот се инвестиции во здрави и напредни генерации. Драго ми е што тука гледам многу дечиња кои ќе го користат овој базен и ги поттикнуваме спортските потенцијали кај младите и кај сите граѓани. Затоа инвестираме во спортските објекти. Градиме спортски сали во училиштата, ги реновираме кошаркарските игралишта, го заживуваме спортот насекаде. Затоа и дел од буџетските средства во износ од 32,5 милиони евра, кои неодамна ги пренаменивме за општините за проекти на локално ниво, се наменети и за реализација на проекти од областа на спортот. На крајот, сакам да се заблагодарам на Агенцијата за млади и спорт, на директорот Мојсовски за реализацијата на овој базен. Сакам да се заблагодарам и на општина Струга, кои што исто така ги обезбедија сите потребни дозволи, документации и се што беше од нивна страна за да овој објект биде завршен
навреме и да може денес да го пуштиме во употреба. Сакам да се заблагодарам на ЕСАМ, кои што овозможија да биде ставен во употреба. Секако да се заблагодарам на претениците од Струга кои не ја заборавија Струга и секогаш се борат за нејзините интереси во собранието. Да се заблагодарам и на министрите во владата кои го поддржаа овој проект и пред се да се заблагодарам на стружани кои не се откажаа од идејата Струга повторно да има модерен базен. На стружани им посакувам тука да нижат спортски успеси и да уживаат во благодетите на пливањето, а мислам дека поубав новогодишен поклон, подарок за Струга нема од овој затворен пливачки базен и затоа нека е со среќа и да се користи за многу години. Ви благодарам.